Лепачите на политички плакати во Штип на предвремените парламентарни избори нема да бидат дел од изборната кампања и пропаганда. На повикот кој го огласи општина Штип за бесплатно лепење на плакати на 14 локации низ градот, ниту една политичка партија не достави барање. Во предвидениот рок до 11 часот и 30 минути не пристигна ниту една пријава за жребување за локации за изборни плакати. Заради тоа и не се одржа жребувањето, бидејќи немаме пријавени кандидати, што значи дека сите овие 14 локации според законот и според правилата не треба да бидат лепени со изборни плакати. Дали ќе се случи на терен, тоа е друго прашање. Доколку се случи да бидат излепени, казната предвидува согласно законот за јавна чистота 50 евра доколку лицето биде фатено на самото место како лепи изборни плакати. Преостанатите глоби се предвидени согласно законот, изборниот законник на Република Македонија. Штабовите на политичките партии кои ги контактиравме беа изненадени дека во општина Штип имало закажано жребување за лепење на политички плакати. Тврдат дека во оваа кампања имаат плакати од носителите и кандидатите за пратеници, кои требало да ги залепат на бесплатните локации, но како што велат не биле информирани. Надлежните од општина Штип возвратија дека повикот е објавен на веб страницата, социјалните мрежи и на сите регионални телевизии во источниот регион. Согласно законот, тие не се должни телефонски или писмено секоја партија и коалиција поединечно да ја информираат за кога ќе биде жребувањето за добивање на бесплатна локација за лепење на политички плакати. На самиот старт од кампањата за овие предвремени парламентарни избори, впечаток е дека ќе имаме најефтината во делот на политичкото рекламирање. Маркетингот за добивање на политички гласови се одвива во електронските медиуми, телевизиите, радиостаниците, интернет порталите, а социјалните мрежи кои се бесплатни се преплавени од спотови и митинзи. Партиските активисти задолжени за пропаганда интензивно ги користат социјалните мрежи, каде што се споделуваат политичките спотови, новинарски текстови, но и статуси на лидерите на партиите, а рейтингот на овие мрежи се мери преку бројот кој колку има добиено лајкови, односно има притиснато на знакчето «Ми се допаѓа».